Здраво на сите, јас сум Стефан и денеска ќе збориме за едно прашање што ми го постави на моја обожавателка. Значи, прво вика: здраво, редовно те читам и имам едно прашање. Дали хеланки и појаси кои предизвикуваат зголемо потење на телото помагаат при топење на маслото ткиво? Дали доколку вежбам во нив ќе имам зголемен ефект? Доколку ја покриеш оваа тема би ти била многу благодарна. Поздрав! Значи, здраво Еленче, првото нешто што сакам да ти кажам е да размислиш малку логички и рационално. Ако еден биохемиски процес што е толку сложен и се вика липолиза и се проучува и се уште не е познат, значи размисли дали со ставање на хеланки или на појаси ќе стопиш малку повеќе. Ај размисли логички. Да ти кажам, значи првото нешто што треба да разбереш дека за да ослабнеш и да ги стопиш масните наслаги е потребен калориски дефицит. Или на телото да му направиш да јаде помалку и да троши повеќе. Тоест, тоа е калориски дефицит. Значи, тоа е тајната на секоја исхрана и на секој режим, да си у калориски дефицит. Тоа што прават појасите или хеланките е само да ве дехидрираат или може да ви предизвикаат бубрежни болести, да ви го срушат соодносот на натриум и на калиум. Со тоа што вие кога ќе дехидрирате, немате да ги имате тие електролити што ќе ви се потребни за контракција на мускулите, што се ептен битни за при вежбање. Значи, хидратацијата е многу битна за вежбање. Вие не треба да се замарате со вагата. Значи, треба да се замарате со телесна композиција. Колку проценти имате телесни маси и колку имате килограми активна маса. Така најдобро ќе видите што сакате да постигнете. За да ви покажам пример, ќе ја покажам мојата слика напред. Иста килажа, подобар резултат. 95 килограми и 195 килограми. Разликата е само 3 килограми мускулна маса и сум стопил исто толку масти. Значи, сам да кажам дека вагата не е мерило за здравје. Значи, мерило за здравје е колку проценти телесни масти имате. А колку проценти телесни масти имате може да измерите со калипер, со онаа вагана што е биоелектрична, не знам како се вика, потоа може да се мерите во вода, дексаскен, сите тие може да ви кажат колку проценти телесни масти имате. Така да бидам краток, значи не може едни хеланки да го забрзат процесот на топење масти. Значи процесот на забрзување телесни масти се вика термогенеза и единствено може да се зголеми со зголемување на протеинскиот однес, со зголемување на мускулна маса колку имаш, тоест ќе го забрза метаболизмот, со забрзување на тироидната жлеза може да земеш тироидна жлеза да го забрзаш, но тоа е ризично, и со термогеници како кофеин, ЕЦГ, тие функционираат со забрзување на метаболизмот. Значи тоа е научно докажано дека го забрзуваат. Едни хеланки од Топшоп или не знам од каде, или појаси ништо не прават. Така да се надевам дека ова прашање ти го одговорив и дека ова прашање ќе ти стане јасно. Значи размисли дека биохемиски процес што е толку сложен и едно мало појаше што е толку просто да доле ќе линкуваме на статија која ќе ти стане многу јасно каде иде таа наша тежина, кога ние губиме тежина. Така да се надам дека беше видео информативно. Ова беше се што сакав да кажам. Поздрав!